Кој купува на вересија, двојна цена плаќа. Чита Александар Станојков. Некој си чоек пазарувал бакалско зајре од некој бакал на вересија. И еднаш купувал зајре по една ока од многу чешити. Наместо ока му давал бакал 300 драм. Чоекот си носел сина си при бакало и тој не гледал колку зајре му давал бакало, а пак син му гледал оти 300 драм му давал за ока. Откоа му натаргал зајре бакало, му го пишал во тефтеро и си ја кренал торбата на рамо синот, та си отишле син и татко. „А бре, татко,“ му рекол син му, „нели знаеш оти бакало ни даде за ока ориз 300 драм? И за другото зајре сѐ по 300 драм ни даде.“ Откоа го ислушал таткото и се изнасмеал, му рекол: „Ако бре, синко, ни дал кусо, нека јаде и тој од нас по еден 100 драм зајре, чунки ние ќе му земеме по 300 драм, чунки не оти ќе му го платам зајрето да ќе зијаниме, гледај си, ќео.“ „Е, коа така,“ му рече синот, „ај нека јаде и тој од нас по 100 драм зајре без пари, чунки и ние ќе му јадиме по 300 драм.“